како регионална комора, кој што покрива територијата на општина Демир Капија, Кавадарци, Неготино, Ресован, ќе продолжиме со активностите околу напредувањето на стопанството и регионалниот развој и развој на сите проекти на ниво на влада за развој на бизнисот на регионалните компании. Чест ми е што е за брзо време, денеска повторно ми се гости од Фондот за иновации и технолошки развој, директорот господин Јово Деспотовски, каде што ќе ни го образложат вториот повик за учество на бизнис заедницата за стимулација на нивните проекти. Фондот е отворена државна институција, тоа го истакнувам повеќе пати. Нашата цел денеска е да ги приближиме можностите за финансирање пред економијата, пред стопанските субјекти од овој регион. Започнавме со серија на средби надвор од главниот град. Пораката што сакам и денеска тука да упатам е, сакаме да ги охрабриме компаниите и надвор од главниот град, ги разгледаат можностите што ги нуди Фондот за иновации и технолошки развој и да аплицираат. Во моментот имаме некаде околу над 1100 регистрирани и подигнати апликациски пакети за тековниот повик, кој што трае до 15 мај, што говори и за интересот кај компаниите, меѓутоа исто така говори за довербата на компаниите кон процесите кои што ги развива Фондот за иновации и технолошки развој. Вториот повик за комерцијализација на иновации трае, како што споменав, до 15 мај. Вкупниот буџет на повикот е некаде околу 5 милиони евра. Е за очекување веќе според интересот, секако на крајот ќе зависи од компаниите и од бројот на аплицирани проекти, меѓутоа и од квалитетот на проектите, меѓутоа лично очекувам дека ќе имаме и голем број на аплицирани проекти и добри проекти. Тоа значи дека очекувам после 15 мај да имаме притисок позитивен врз нас, како фонд и како Влада на Република Северна Македонија, тие средства да размислуваме да ги зголемуваме и понатаму. Така што пораката денеска ќе биде сите што размислуваат да се охрабрат, да аплицираат. Секако тука сме денеска да ги расчистиме сите оние практични детали, дилеми, размислувања, прашања кои што компаниите можеби ги имаат во врска со самата постапка на апликација, како што кажав, наш интерес е да имаме што е можно поголем број поквалитетни проекти, а потоа да ни биде задача да тој интерес го следиме и со соодветни финансиски средства. Интерес има секаде. Нашата порака беше од пред година дена, година и пол веќе. Нашата порака е дека иновациите се применливи во сите сектори на економијата. Можам да кажам дека на сите овие регионални средби, не зборувам за средбите кои што ги имавме во Скопје со репрезентативните стопански комори, значи регионалните средби, четврта по ред ни е денеска, покажува дека имаме интерес од сите сектори, особено од делот на производството, што особено ме радува. Тоа значи дека пораката дека сите можеме да размислуваме како да си ги подобриме производите, услугите и процесите, веќе фаќа корка кај нашите бизнисмени и, како што споменав, очекувам и добра бројка на апликации, добар квалитет на апликации, што, како што кажав, ќе треба да поттикне еден позитивен циклус на постојано и постојано зголемување на средствата што владата на Република Северна Македонија ги одвојува можеби од други непродуктивни трошоци, ги става на располагање на економијата.